Обврзниците за данок на додадена вредност, почнувајќи од 2013 година, имаат законска обврска. ДДВ пријавите и даночните биланси пропишани со Законот за данок на добивка да ги поднесуваат до Управата за јавни приходи по електронски пат преку системот е-даноци. Даночните обврзници месечни, ДДВ обврзници кои се регистрирани како месечни, имаат обврска од 1 јануари наредната година своите ДДВ пријави и даночни биланси ги поднесуваат само во електронска форма, за која што Управата за јавни приходи има изготвено уште од поодамна, значи, функционира е-такс. Во пресрет на новата законска обврска за задолжително користење на е-даноци која стапува на сила 2013, Управата за јавни приходи организира обуки. На еднодневното советување, сите заинтересирани правни лица, самостојни вршители на дејности и сметководствени бироа имаат можност да се стекнат со знаења и практични примери за начинот на регистрација на системот е-даноци, електронско поднесување на даночни пријави и други формулари до УЈП, увид во даночни картици, преглед на извештаи и слично. Обуките ќе се одржат во периодот од 3 до 26 декември 2012. Во Тетово, обуката е закажана за 19, а во Гостивар на 26 декември. Организатор е Даночната академија на Управата за јавни приходи.